10 нови приватни домови за стари лица ќе се отворат со помош на неповратни грантови од по 750.000 динари обезбедени од државата. Вкупниот капацитет на домовите треба да биде од 400 до 500 легла, а ќе се отворат и 50 на нови работни места. Огласот за аплицирање е отворен денеска. Владата на Република Македонија изминатиот период воведе низ поволности за отворање на приватни домови за стари лица. Сите овие поволности резултираа со отворање на досега вкупно 17 приватни домови за стари лица. Ефтината цена на градежното земјиште со почеток од 1 евро метар квадратен, намалените такси за изградба на вакви објекти за 95%, како и поволните кредитни линии преку Македонската банка за поддршка на развојот, ги мотивираа приватните инвеститори да се вклучат во отворање на нови домови за стари лица. Изминатиот период се продадоа 3 локации за изградба на приватни домови за стари лица. Една во Аеродром, во општина Илинден и во општина Охрид. Исто така се продадоа и 2 објекти од страна на Министерството за труд и социјална политика за изградба на старски домови во Пехчево и во Катланово во општина Петровец. За отварањето на 10 домови за стари лица обезбедени се 7,5 милиони денари. Директорот на Агенцијата за вработување на Република Македонија Владко Поповски истакна дека заинтересираните кои сакаат да се занимаваат со оваа дејност ќе можат да аплицираат во центрите за вработување во земјава, а подетални информации да добијат на веб страницата на АВРМ. Во за подобивање на сите апликации, ние ќе направиме прво проверка на бизнис плановите кои што ќе ги понудат, и на крајот заедно со комисија која ќе биде составена во Агенцијата за вработување од релевантни институции ќе се одлучи на кои барања да одговориме позитивно, односно да ги финансираме од 2016 година. Поповски додаде дека доколку годинава има поголем интерес за отворање на приватни домови за стари лица, за 2017 година ќе бидат издвоени повеќе средства.